Современ инкубатор за новороденчиња донираше Амбасадата на Република Чешка во Македонија во Општата болница во Куманово за одделот неонатологија. На примопредавањето на инкубаторот присуствуваше и министерот за здравство Арбен Таравари. Посебна чест и задоволство денеска со амбасадорот на Република Чешка во Македонија да ја посетиме Општата болница во Куманово заедно со директорот и со заменик министерот и да промовираме еден нов апарат, можеби не многу скап, меѓутоа многу битен и важен во функционирањето на неонатолошкиот оддел во Куманово. Се работи за инкубатор, кој што недостасуваше во болницата во Куманово и инкубаторот е една од поновите модели, така ми го представија и се надевам дека ќе им користи на сите тие новороденчиња на кои што ќе имаат потреба за употреба на овој инкубатор. Во соработка со Министерството за здравство ја спроведуваме донацијата. Ова е втора донација на инкубатори. Првата беше во Скопје, рече Јарослав Лудва, амбасадор на Република Чешка во Македонија. Апаратот има огромно значење за неонатолошкиот оддел. Генерално се намалени раѓањата. Во оваа година 730 до сега од 300 дена. Меѓутоа, кое е значењето на апаратот? 50% од дечињата што ќе се родат имаат некоја потреба, дали заради прематурност, односно превремено роденост, дали заради во периодот на пороѓајот инфекција на дишните патишта, имаат потреба од поддршка во вакви апарати. Така да, не само заради тоа, туку и кај ненавремено родени или родени навремено со ниска телесна тежина пак завршуваат во вакви апарати. Значи, од дневната искористеност на годишно ниво е 30%. Што тоа значи? До денеска, 300 дена, 100 дена, еве, точно, 104 дена имаме дечиња на ваков апарат. Сега од ова се ви е јасно кое е значењето на апаратот кој што е дониран. Огромно е значењето и е огромен бенефит. Не само што заради самиот апарат, како апарат, туку апаратот е од последна технологија. Тој е бесшумен и ги има вградено сите системи за поддршка на виталните функции на бебето. Така да, значи, ова е модерен, современ апарат. Така да, од досегашно што ви го кажав, можете да разберете дека апаратот е дојден на вистинско место и апаратот е со вистинска намена. Во нашето родилиште се раѓаат новороденчиња од 34-та гестациска недела, термински новороденчиња и посттермински новороденчиња. За сите овие новороденчиња, некаде околу 50% имаат потреба од одредена медицинска нега и одредена терапија. А дел од нив пак имаат потреба и од инкубатор. Во инкубатор сместуваме новороденчиња кои што се со рана неонатална инфекција, со рана неонатална жолтица, новороденчиња кои што се со предвремено добиени, со родилна тежина која што е мала за возраст и новороденчиња кои што претрпеле одредена траума за време на породувањето. Самиот инкубатор на новороденото му обезбедува комфор и полесно транзицирање од интраутериниот живот во надворешна средина. Тој обезбедува, спречува всушност ширење на, односно инфекција кај новороденото, понатаму го штити новороденото од подладување, односно од хипотермија, го штити новороденото од преголема бучавост, преголема изложеност на светлина. И така да сакам и јас да изразам една голема благодарност до Чешката амбасада за донација на ваков апарат во соработка со Министерството за здравство, бидејќи овој апарат нам, вработените, ни е од големо значење, а така и на нашите пациенти. Од почетокот на годинава бројот на новороденчиња во Кумановската болница изнесува 750.